Здраво на сите. Мислам дека се слушаме и дека е добар звукот. Јас се обидувам да споделам делот социјалните мрежи за да ја зголемиме посетеноста на старт. Минатиот пат се сеќавате дека говоревме за капиталните инвестиции како клучен елемент за економски развој и раст на земјата. Тогаш спомнавме доста сериозни бројки кои се предмет на корупција и ви ветив дека ќе се потрудам следната емисија да ја направиме токму на таа тема, следниот лайвстрим за корупција. Мислам дека таа тема е една од темите која граѓаните ја интересираат најмногу. Но верувајте дека многу тешко е човек да зборува за корупција и за борба за корупција со корупцијата, а да знае дека поддршката од граѓаните е многу ниска за таа борба. Односно, сите декларативно сме против корупција. Кој да прашаме граѓанин ќе каже да, јас сум екстремно против корупција и доколку не се спасиме од корупцијата, ние не можеме да одиме напред како држава, па ниту да се интегрираме во Европската Унија за која нели толку многу говориме. Но во исто време истите тие граѓани гласаат за корумпирани политичари. Или за политичари кои генерираат, кои поддржуваат, поттикнуваат, создаваат, креираат комплетно атмосфера на корупција, криминал и корупција во сите форми во кои таа се јавува. И некако како да кај другите политичари кои сме се определиле да се бориме против тоа, не давате кураж, енергија, дека сигнал јасен, дека навистина сака овој народ да се исчисти од корупција. Притоа треба да бидете свесни, секој од вас, секој еден граѓанин, дека корупцијата е стара колку што се стари државите, системите. И таа е невозможно да се исчисти во апсолутни бројки. Да се сведи на нула. Такви системи не постојат. Кречете да има тоталитарни системи во кои нема корупција, но не е точно. Нема корупција во ниските ешалони на власта во тоталитарните системи. Меѓутоа па цвета корупцијата во врвот на власта. И ја на вистина верувам не само јас и други како мене, на вистина чекаме сигнал од тебе како граѓанин во оваа земја, кој плаќаш данок, чии пари ги пласираат, ги користат политичарите и така, да дадеш сигнал јасен дека сакаш вистински да знаеш кај се трошат твоите пари и како оваа држава да ја спасиме од корупција. Тој сигнал до сега не го гледаме. Напротив, сите сигнали кои гледаме до сега покажуваат дека граѓаните се упорни во насока на продолжување како до сега. Овој лайвстрим е замислен да биде интерактивен повеќе, не е поентата да биде професорски поставен, не е поентата да задржам предавања, вие само да ми слушате, него и да поставите и прашања и ќе ве молам во коментар на постстримот, може слободно поставите прашања
Денес ќе бидам повнимателен, ќе ги гледам и ќе се обидам да одговорам и на вашите прашања. Навистина, сакам да потенцирам денес, како почетно во ова излагање, е тоа дека корупцијата има енормни ефекти врз политиката, администрацијата, врз институциите. И таа е буквално кошишер на севкупниот развој во земјата. Не само што големи суми на пари се одлеваат во приватни џебови и не се користат за јавни потреби, за потреби на граѓаните, него таа и на некој начин го дерогира во целост функционирањето на системот, кој да нема пари низ него, он веќе престанува да функционира кога нема корупција. Односно кога нема мито, подкуп. За ме сватите попластично, тоа значи дека ако еден колега зема пари во некоја управна постапка, а останатите работат честно и посветено, кога честните и посветените ќе разберат дека се глупавите и ќе речат, чекај, ние глупави ли сме што работиме честно и поштено за плата, а овој наш колега зема пари за истата наша работа, они ќе престанат или ќе бидат демотивирани, нема да работат вистински, ќе работат многу помалку или ќе глумат дека работат, или они ќе започнат да земаат мито. Има неколку изјави на корумпирани политичари до сега дадено во Македонија, кои викаат, па подобро да земат пари, а да ја завршат работата. Значи, подобри се овие корумпираните кои земаат пари, а ја завршуваат работата, отколку овие честните кои не земаат пари, ама не бркаат ни работа. Таа логика функционира само во земјите од третиот свет и во Македонија. За жал, но вие упорно гласате за тие политичари кои тоа ви го презентираат како нормално. Одговорност никаква, нема индивидуална одговорност во институциите и тоа дополнително прави тие институции да не функционираат и да не добивате вие квалитетна услуга која и онака сте ја платиле. Платата за институциите, за администрацијата, за сите кои постапуваат за вас, особено судството, обвинителството, се платени од тебе, граѓанинот кој плаќаш данок. Економски ефекти се катастрофални. Бегаат странските инвеститори, посебно од цивилизираните земји, каде што е сериозно кривично дело доколку учествуваат во корупција во странски земји. Примерно, американски компании не смеат да учествуваат во корупција во странски земји и за тоа се одговорни пред законодавството во Америка. Тоа значи дека ако некоја американска компанија тука дојде и учествува во предмет за корупција, ризикува да изгуби работата во Америка и да изгуби својата лиценца за работа и воопшто своето постоење. Исто така и многу други земји, како Британија и земјите од Европска Унија, имаат слични решенија, на тој начин нивните компании одбиваат да инвестираат во крајно корумпирани држави како Македонската република, како Македонија. Така губиме милиарди инвестиции, легитимни пари од нормални земји, губиме шанса за увоз на нови технологии и технолошки развој на земјата со цел да рипнеме за брзо да направиме скок во таа смисла и да остигнеме развојот или барем да го следиме развојот на земјите од западниот свет или развиените земји. Сега, во тој поглед, оние кои се одлучуваат да инвестираат и покрај корупцијата се зголемуваат нивните трошоци, но тие па имаат други очекувања од тие на кои ги корумпирале, а тоа е обично ерозија на буџетот, бидејќи тој кој ќе плати странски инвеститор корупција на македонски функционери, тој очекува да не плаќа доволно данок, да прикрие данок,
да добие некои привилегии или бесплатно земја или да добие некои други привилегии од Македонија, а сето тоа е на штета на граѓаните и на буџетот. Сето тоа е на штета на тебе кој плаќаш данок. Ви објаснав прошлиот пат дека државата свој пари нема. Значи државата не плаќа, не ги подмирува загубите на компаниите кои платиле, кои биле корумпирани и платиле во Македонија, туку плаќаш ти. Па сега размисли дали ќе продолжиш како до сега да плаќаш за корумпирани функционери. За митото ви спомнав и таа корупцијата во судството, пред се корупција на посредување. Односно, има еден куп посредници кои нудат услуги кај одредени судии со цел да се дојде до посакуваната пресуда и вие обично ја плаќате таа награда кај тие посредници и тоа е тоа посредување или форма на корупција кој во Македонија цуте. Во Западот има лобизам, кој на некој начин легализирана корупција. Тоа е кога плаќа за донесување на одредени политички одлуки или законски решенија, еснарски здруженија или интересни групи, заедници и поединци, поврзани со предметот на законот кој треба да се донесе. И на тој начин тие легализирале корупцијата и ја одоночиле. Но и ја контролираат, бидејќи знаат до кој степен таа се развила. Друг начин, јас би го посочил во претходните стримови е легално доделување на награди, проценти за државните функционери или државните службеници кои спроведуваат успешно проекти во интерес на граѓаните и наместо да бидат корумпирани и да ги земаат тие пари под рака, тоа да биде легално, легална награда процентуално од државата, од народот фактички, од твоите пари. Така верувајте дека корупцијата ќе биде пониска и помалку ќе платиш ти како граѓанин, ако легално го наградиш тој кој го спроведува проектот и стварно ќе добиеш позитивен проект за себе, отколку ако продолжиме како до сега. И тој е еден од проектите кој Македонски концепт во својата програма Рестарт за Македонија го има предвидено како клучен проект за борба против корупцијата. Исто така кај нас сосема нормално се подразбира вработувањето. Најчесто во друга институција, но генерално во знаеш, јас твоето дете, ти моето дете, но тоа е исто така непотизмот и протестите се исто така форма на корупција, бидејќи ги уништуваат шансите на другите деца. Односно не учествуваат сите рамноправно на пазарот на трудот и немаат сите фер шанса. Нема никогаш да има по иста шанса. Еднаквост не постои на светот. Но барем да биде фер. Барем да биде фер. Да има фер шанса за секого. Да покаже, да докаже дека може да сработи нешто позитивно, добро и квалитетно. За таа фер шанса, тој непотизам и протекции треба да ги сведиме на нула. Изборниот фалсификат, например 2020 година, е тешка форма на корупција. На тој начин се фалсификува волјата на граѓаните. И вие сте одлучиле едно, а тие кои ја држат власта, кои држат институциите, кои држат ДИК, Државната изборна комисија, одлучиле друго, спротивно од народната волја. Односно сами на себе си доделуваат власт. А го суспендираат народот. Тебе те суспендираат како граѓанин кој имаш суверено право да донесеш одлука за нивната нова земја, бидејќи суверенитетот во републиканскиот карактер на земји во републики како Македонија извира од граѓанинот, не од кралицата или кралот.
Проневера, бакшиш, или, знаете, тоа ни останало од турско време, од османлиско, да дадеме бакшиш, да завршиме некоја работа и кај нас веќе се смета тоа како забораив на докторот да му дадам нешто, па макар и ситно некој поклонче, што е сериозен тип на корупција, бидејќи за сериозните и одговорни медицински работници или и други луѓе во администрацијата, тоа е навреда. Верувајте дека ако на мене ми донесете бакшиш, ја ќе бидам длабоко навреден, а не почестен од вашиот бакшиш. Затоа да го заборавиме бакшишот, тоа умре со османлиско време. Сега одиме кон ЕУ, нели? Секој ден за ЕУ зборуваме, ломотиме, но никако да тргнеме еден чекор кон ЕУ да направиме. Еве, прв чекор кон ЕУ е да престанеме како граѓани од себе тргни. Ти прво, како граѓани, престани да делиш бакшиши. Да даваш бакшиш. Организираниот криминал, корупција се најтешки форми, нели, по нашето законодавство. Но често тоа се злоупотребува, и верувајте дека не може да постои организиран криминал и корупција без во него да бидат смешани полицијата и обвинителството, и судството. Значи, доколку не бидат смешани органите на прогонот во тој криминал, тоа што не може да биде организиран криминал. Не може да се договорат двајца бандити да направат разбојништво да биде организиран криминал. Тоа е криминал. Организиран криминал е кога во него учествуваат оние кои би требало по природа на нештата, по платата која добиваат, би требало да го сузбиваат, да се борат против него. Кај нас често пати јас истакнувам, МВР го направивме место Министерство за борба против криминалот и корупцијата, ние го направивме Министерство за криминал и корупција. Може да ви зборувам илјадници примери за тоа. Меѓутоа, верувајте дека многу разочарува поведението ваше на граѓаните. Кога ќе спомнеме конкретен пример на конкретно корумпиран или конкретен пример на настрадано лице, вие викате како не се срамиш ти да злоупотребуваш за политички цели случајот на тој жален човек. Па како сакате бре да се бориме со корупцијата и организиран криминал, ако ние политичарите кои сакаме да се бориме, тоа јавно не го соопштиме. Што сме ние магионичари? Па вие чекате да направиме некоја магија па да исчезне таа корупцијата? Или организираниот криминал во МВР? Како тоа да се бориме ако не ви соопштиме дека има во тој предмет вмешани службеници на МВР или на обвинителство, дека во тој предмет има криминал, дека се сомневаме на вмешаност на највисоки полициски функционери кои раководат со тоа министерство. И нормално е да спомниме жртвата. Било на финансиски криминал, било на крвен деликт и жртва. Зашто ако не ја спомнеме жртвата, нема знаете зашто говориме. Ако ја спомнеме жртвите, викате лешинар еден користич жртва за партиски или политички интерес. И искам да ви кажам, почитувани мои македонци, мои граѓани, крајот не ви се наоѓа. Некако како да не сакате да се избориме со ова за кој ви говориме, дека треба да го правиме. Корпоративен криминал го видовме претходно. Кога една банда од Косово, мислам дека беа, организираа компании, ланец на компании, низ кои поминуваат фиктивни фактури, сите тие прават поврат на ДДВ, го оштетуваат буџетот на државата и на крајот последната компанија се затварат и останува државата оштетена. Не државата, ти си оштетен, пошто твоите пари ги украде. Тој ланец на компании или така познат корпоративен криминал. Меѓутоа, некако како да не реагирате, имате чувство како, сега, добро да украле тамо од УЈП, од буџет украле. Не ми зема од джеб, повторно ти повторам, од джеб ти зема. Бидејќи ти се бајле која беше да купиш млеко и леп, и 3 маслинки, пошто немаш пари за 5 маслинки,
плати данок на таа фискалната сметка. Тие пари од таа фискалната сметка отидоа во УЈП. Така од сите нас собрани парите во буџетот, таа екипа, таа корпорација успеава да ги земе, значи твоите пари успеава да ги земе, да ги пренесе на Косово, а овдека директорката на УЈП да глуми, како да речам, девица. Невина. Појма нема што се дешава. И ако ја нападниме сега ние УЈП и во конкретен случај, и ако ви спомнам Косово, ќе речете, ти етнички обвинуваш, ти ги обвинуваш албанците, ти си нацист, ти си не знам што си. Чудна работа. А и албанците ве крадат, што сте македонски државјани, кои оплаќате данокот исто така. Чудно поведение. Ако ја спомнам директорката, кажеш ти злоупотребуваш за политички цели, сакаш да добиеш своји цели, за својата партија, за фотеља се бориш, да го сместиш газот на фотељата и така натака. Пак крајот не ви се наоѓа. Криминализација и така натака, да не одовлекувам. Ова ви се на вас генерално познати состојби, кој повеќе, кој помалку. Да не ви зборувам сега за случаите Бехте Ујенка, да не ви зборувам за случаите на коцкарниците, да не ви зборувам за онај скандал со автомобилите од Тетово што ги произведува. Да не ви зборувам за милиони скопани дупки и фрлени лопати, камен темелници и исплатени милиони евра твои пари, на тие бандити, но некако нема интерес за отварање на сите тие предмети. Многу се битни сега во оваа емисија, сакав повеќе да зборувам за решенијата. Проценката е дека буџетската евазија по основ на корупција и криминал пред 4-5 години се движеше од 550 до 700 милиони евра годишно. Тоа би било од прилика онолку пари колку јас ви цртав последен пат, колку што успеваат да не ги реализираат за капитални инвестиции. Дали тоа е така намерно или случајно, не знам, но проценката е од меѓународни релевантни антикорупцијски институции. Но тоаш говоревме за буџет од 3,5 до 4 милиарди евра. Значи, во состојба на буџет, на резервоар од 3,5 до 4 милиарди евра, беше земано парче, открадено парче од 550 до 700 милиони евра. Само преку политичка корупција. Само преку институционална корупција. Ако овај сега колач го зголемиме, бидејќи буџетот прерасна и премина 5 милиарди, нели? Тоа значи дека за најмалку 20% така би дошло, да, 20% е зголемена можноста за корупција, или тоа би значило дека ако се околу 700 милиона, тоа би значило дека уште нема се 140, значи ова би пораснало некаде од прилика на нешто помалце, но од прилика на 1 милиарда евра годишно твои пари, кои ги зеле политичарите за свој джеп или ги одлеале во странство.
Пазете, ви зборувам милиарда евра годишно. Не ви говорам за повеќе години. Со 1 милиарда годишно, ние во рок од 5 години, и тоа е еден цел државен буџет, едногодишен, значи 5 милиарди, можеме да ги завршиме сите комплетно планови за патна инфраструктура во земјата. Комплетно Македонија да заврши со автопати, да заврши со регионални патишта, локални патишта. Буквално човек од нас, ниту еден граѓанин на оваа земја да не газе во кал. Можеме да ги изградиме тие чебрени галишта, кои беа нели далеку. Значи, со едногодишен криминал, ние ги градиме таа фамозна брана, која нели имаше бунтови, зашто не сме изградиле. Имаше кавга, па ние ја збориме таа од 1970, пред јас да се родам, па еве сега гледаш помина толку години, а никако да се изгради, па уште ли ќе ја говориме, па ајде да ја дадеме на некого. Еве имаме на кого ја даваме секоја година. Секоја година по еден чебрен крадат политичарите. Иако чебрен беше проектирана само на 270 милиони евра, па порасната на 550, па после магично порасната на милиарда. Значи, да имаме 2 чебрени годишно крадени. Како до спречување на тоа? Прво, за да се разбере сериозно состојбата, треба да се бираат кредибилни политичари на функција, и ние ова ви го говориме уште кога промовиравме иновативни решенија 2020 година од тогашната платформа за промоција на иновативни политики, македонски концепт. И говоревме за потекло на имот на политичари, но пред кандидирање. Значи, не кога ќе го изберете политичаров за пратеник, министер или било што, па после тоа тој да ви каже, па добро, еве не е проблем, ќе ми проверите имот, ќе се снајдам, него пред да се кандидира, да се направи потекло на имот, за да има кредибилитет да ја побара таа доверба од вас. Кога ќе избереме кредибилни личности, ние веќе сме започнале сериозно да ја победуваме состојбата со корупцијата, зашто ниту еден кредибилен лик, ниту еден човек со интегритет не се впушта во ова сценарио за кое ви зборував до сега. Голем дел од парите се зема джепарошки, преку луксузот на властите. Договараат, дури и кафани договараат каде ќе трошат, за кафаната повратно да им врати пари на функционерот. И нели имаат сите функционери своја омилена кафана, каде што носат и странски делегации, и домашни делегации, прават нон-стоп товење во тие кафани, допишуваат на сметката, колку е сметката, па шефе 35.000, ај тури 48, за да има нели повеќе да се врати процент назад во джебот ке него. И ние ви предложивме тоа што еден многу убав проект, а и сега го предлагаме. Тоа е електронски надзор на луксус. Тоа значи дека реализацијата на буџетот се поврзува со електронска платформа на тотална транспарентност. Секој денар од буџетот потрошен за ставки за кои може да има транспарентност 100%, осем нели ставки кои се од класифицирана содржина, тајна. Сите други ставки, а тоа е скоро 98% од буџетот реализација е некласифицирана. Не мора да се оптеретува софтверот со социјалните трансфери, со платите, и тоа би требало да биде и онака транспарентно. Но сите оние други трансфери од буџетот може да се стават под електронски надзор на граѓаните. И вие во секој ден, во секоја секунда, да видите X политичар, кој да е,
колку потрошил пари, твои пари, за јадење, за шетање, за авионски карти, за хотели, за пиење, за сите глупости кои ги прават овие политичари. На тој начин ќе имаш увид ти како на секој потрошен денар и ќе знаеш кај отишле твоите пари. Зошто вие како граѓани или ти, да се обратам со ти граѓанину, не даваш поддршка на вакво решение? Не сакаш да знаеш како те крадат или колку те крадат или кај одат твоите пари? Или сакаш и ти да дојдеш во ситуација да бидеш функционер за и ти да крадиш? Често не обвинувате политичарите, викате сите сте исти. Ти богоевски се трудиш да фатиш фотеља за да бидеш ист. И па ако сакавме да бидеме сите исти, немаше да ви го предлагам овој проект за електронски надзор на луксус. Најмалце ќе ви го спомнев јас ова. Бидејќи на овој начин, вие, ако јас сум било како функционер, буквално ќе знаете во секоја секунда колку пари трошам. Зошто би го правил тоа ако сакам да бидам ист и сакам да крадам? Зошто би направил такво решение? И тука мислам да не продолжувам со флоскули од типот ние ќе се бориме, нулта корупција за криминал и корупција, бејќи тоа преку глава ми е да слушам тие флоскули. Редно е да дојдеме до вистински решенија. Законот за висока служба не нуди решение на тоа, напротив, нуди на катастрофално решение. Милион комисии за реизбор, преизбор, пазарење меѓу функционери, меѓу министери, подчинети функционери. Катастрофа е законот за висока служба. Антикорупцијските закони се гова вода. Единствено нешто што треба да се направи е задолжително по ревизорски извештај. Било од приватна ревизорска куќа, било од државната ревизија, да постапува обвинителството по службена должност кривично. Тоаш може да овие луѓе сме и Државната комисија за антикорупција, за борба со корупцијата. Тоаш може да они да бидат мотивирани да речат да, ако јас работам како ревизор и во X министерство, во Министерство за финансии, откривам проневера од 100 милиони евра, прво сум заштитен со закон, жлахно од глава нема ми фали, прво таков закон ни фали, луѓето не се заштитени, се плашат, че треба ги заштитиме како бели мечки, како национално богатство тие честни луѓе. И тој кој ќе објави дека се украдени 100 милиони евра од Министерство за финансии, кој ќе напише во тој ревизорски извештај, кој ќе стави таму забелешка, ојо да мора да постапи, обвинителството да мора да постапи по истата. Не може да не постапува, мора да постапи по службена должност. Има шанси така да започнеме да процесуираме дел од таа корупција, пак ќе ви повторам, никогаш нема да сузбиеме на 0%. Такво нешто во светот и во историјата ниту постоело, ниту ќе постои. Тоа е утопија. Некој ме прашува кај може да се набави Македонија во документите на тука книги, не знам што книги сум избрал да ставиме тука на екран. Тие се Македонија во документите на ЦИА и Македонија во документите на Коминтерната. Мене посебно ме интересира ИС Настан, како на тоа гледала ЦИА, како на тоа гледало КГБ и како тоа го обработувале СССР и Западот и НАТО, а ИС Настан во Македонија. Како пишувале за ИС Настан во Македонија, затоа тие ги имам набавено, ке ги најдете во архив на Македонија, издание се на архив на Македонија. Мите, фала ти на поздравот. Уште не си купи тоска автомобили, ефтини се, само магаре најдете влече. Чаре, како ќе ги трнеме од такви богатства, со тие пари може секого да подкупат.
Да, Катерина, например, видовме дека ги подкупуваат и политичките партии. Видовме дека политичките партии имаат омилени фирми, пред се од ДУИ, но и други, преку кои земаат провизии. И една личност за која ти повика поддршка се даде претходните недели, е дел од кампања на политичка партија која зема пари токму од фирмите од Мала Речица. И јас тоа го покажав јавно, транспарентно на медиуми, а ти не ме послуша, отиде да поддржуваш Арамија. Добро што сега ме прашуваш како. Така. Такви како тебе да престанете да поддржувате Арамија. Ете така, толку просто и едноставно. Гледам други прашања нема. Не знам да не имам некоја, ќе направам рефреш само на ова. Да не некој е пропуштено сега стигнато, да не ми замерите дека не... има 15 коментари, некој повеќе има. Да не ми замерите дека не сакам на некого да одговорам и да направам да занемарам. Јас не ги гледам тие коментари, не знам зошто, но успеам да ги видам само 4. Ќе пробам преку телефон да ги најдам. Меѓутоа 15 коментари. Цветомир, извини, ете, сега се појави. Македонско единство, душманите, предавниците, поздрав и до вас. Македонско единство правиме, меѓутоа многу тешко се прави, бидејќи има една народна вика колку глави, толку капетани во Македонија. Викаат македонците ни треба лидер. А кога македонците ќе научите да го следите лидерот, а не да му кажувате што да работи? Значи, клучно е за да избериме лидер, не мора да сум јас, да не ме сватите погрешно, изберете си некој друг. Но за да има лидер, треба да се следи тој лидер. А не секој да му кажува што да работи на лидерот. Петар, ти благодарам. Глорија, Митре, кажав. Ангелина, Драган, поздрав. Горан, поздрав. Мирослав, Катерина, страшно е. Да, страшно е, Катерина, да. Многу е страшно, бидејќи премногу пари се во прашање крадат и тоа, ако ти кажам дека има македонски политичари кои се побогати од принцот Филипе во Монако и живеат во полуксузен апартман од тој на принцот Филипе во Монако и имаат полуксузни мерцедеси автомобили блендирани од него во Монако, а се македонски политичари, може би се зганите уште повеќе. Но и да ви го кажам тоа, ке речете, сега ова изборува против него зашто му е љубоморен. Замислете каков народ сме. А ако ви кажам кој политичар е побогат и има поголем имот од принцот од Монако во Монако, вие нема да побарате одговорност од тој политичар. Туку ќе плукате помени и речете ти му си љубоморен и го оговараш човекот. Затоа не ви го спомнувам. Ми се смачи да се објаснувам. Браво, Петар, нису clear up corruption government change show corruption criminals against humanity. Глорија, зашо пишеш бе англиски, од каде си? Не се отвара, не можам да од каде си. Добро, благодарам на сите, поминавме веќе 41 минута, тоа е доволно. Ќе видиме следно што ќе зборуваме, но имаме една грешка на ова не е концептот 1.3, ова е концептот 1.4. Ќе одиме ќе направиме една корекција во текстот, ќе стане 1.4 и продолжуваме следна недела веќе со тема за планови за биодел сега со инвестиции кои се со приоритетно значење на македонски концепт, она кое ние го планираме во програмата Рестарт за Македонија. Би сакал да се задржиме и понатаму на економски теми, затоа што после ќе преминеме на реформи во администрацијата. Нешто така размислувам како да одиме од глава на глава во програмата, за да дојдеме до
националните приоритети за кои онака доволно ви пишувам скоро секој ден и ви говорам по телевизии, да не ве замарам дополнително и на стримот. Поздрав и добра ноќ на сите.